gledate Republika video podcast. Na jedna godina do održavanja to na redovnite izbori i sve poglasno to insistiranje na održavanje na vonredni izbori, vo javnosti je sve poaktuelna debatata okolo izmenata na izborniot model. Na ova tema razgovarame so politikolozita Илина Мангова и Миша Побович. Меѓутоа, на почеток, подсетување на суштината на оваа дебата во последниот период. Група пратеници во Собранието и Демократскиот сојуз бараат измени на изборниот модел, една наместо шест изборни единици. Така сметаат дека малите партии ќе имаат поголем пристап во Собранието, а тоа повеќе ќе ги застапува интересите на различните граѓани. Македонија има искуство со мнозинскиот изборен модел по независноста, потоа со комбинираниот, за во 2002 да се воведе пропорционалниот изборен модел. Територијата на државата е поделена на 6 изборни единици. За да се достигне бројот од 120 пратеници, во секоја од нив се бираат по 20 пратеници. Со измените од 2008 се бираат 123 пратеници, 120 по државата и 3 од иселениците во 3 изборни единици. Ете, после анализата се враќаме на дебатата. Госпоѓа Мангова, како гледате на иницијативата за промена, за измена на изборниот модел, односно наместо 6 државата да има една изборна единица? Таа иницијатива треба да се разгледува длабенски кои се позитивните и негативните работи кои што ги носи, како што истакнуваат иницијаторите. Главната вредност на една изборна единица е дека ќе овозможи поголем политички плурализам на представителност на различните политички и помалите политички партии во собранието. Меѓутоа ќе има негативен аспект под аспект на представувањето на граѓаните во собранието и тоа кои ќе бидат нивните представници во собранието со кого со кого тие ќе бараат да им се осварат нивните барања кои што ги имаат како граѓани во однос на представници. Тоа е негативно според вас. Зошто би било тоа проблематично од аспект на представувањето? Обично изборните системи или изборните единици се креираат со тоа да представуваат граѓани од жители на одреден географски регион. Во овој случај се исклучување на географските региони, тогаш граѓаните немаат конкретен представник, немаат на кого точно да се обратат во собранието и тоа значително ја намалува едно од двете клучни функции на собранието, тоа е представничка и законодавна функција и пред се собранието ќе добие на тежа по само во законодавниот елемент, а ќе намали значително во представничкиот елемент. Господине Попович, клучно кај помалите политички партии кои бараат измена на изборниот модел е дека ќе има поголема представеност на нивни представници во собранието. Дали концептот на една изборна единица тоа им го гарантира на помалите политички партии? Да, математички во моментов, според минати анализа на минати резултати, им гарантира одреден дел, не толку голем, уште некои 5 места од големите партии на кај малите партии. Меѓутоа, тоа што е важно да се каже е всушност при секоја измена на изборен модел требаме да решиме некакво прашање. Значи, тоа е главната причина, не може да биде причина малите партии сега да добијат повеќе места, туку да увидиме кој проблем ние сакаме да го решиме. Ако сакаме да кажеме дека малите партии се тие што треба да се овозможи поголем плурализам, тоа значи дека всушност треба да ги анализираме и постоечките мали партии, што тие придонеле до сега и колку се тоа различни гласови од големите политички партии во смисла на идеологија, во смисла на теми кои што ги застапуваат. И истовремено, може би не е лошо да се запрашаме дали всушност постојат други пречки за малите партии да трчаат на изборна кампања. Конкретно, ние имаме сериозна пречка да формираме мали партии во обид да се замени нефункционалноста на, да кажам, постоечките мали партии или да се понуди алтернатива на големите партии. Кои се проблемите што сега оваа држава ги има, што се однесува? Што му недостасува на овој изборен модел?
проблемот со представничката демократија е сега што со една изборна единица ќе се концентрираат гласовите, односно на листите на политичките партии, ќе преовладуваат представници од големите урбани средини наспроти руралните средини, заради тоа што најголемите генератори на гласови се всушност поголемите градови, тоа исто значително ќе намали представничката функција на собранието. Е, сега што е тоа што треба да се промени? Мислам дека прво треба да се запрашаме е како да обезбедиме соизборен модел по независни пратеници. Е, сега прашањето е дали соизборен модел ние можеме да обезбедиме независни пратеници. Мислам дека оваа дебата не можеме да ја водиме издвоено од демократизација на политичките партии. Така што сметам дека изборниот модел не може да го реши, да ја реши независноста на собранието, туку работа на внатрепартиската демократија. Изборниот модел сметам дека и дури сега веќе ако го зборуваме како промена е задоцнето, нели година дена минимум треба да има помеѓу измена на изборниот модел и нови избори според препораките на меѓународната заедница. Мангова, еве и за вас прашањето, значи што му недостасува ново изборен модел и кој би бил според вас идеалниот изборен модел за да имаме една по рамноправна вклученост на сите сегменти од општеството во работата на собранието? Идеален изборен модел не постои. Она што изборните модели тежнаат да решат е како тоа општество да добие најсоодветен парламент, кој што најдобро ќе ги решава постоечките прашања или проблеми на тоа едно општество. Затворени листи на 6 изборни единици и главната негативна карактеристика е нормално затвореност на листите, при што претениците немаат не можат сами да си го обезбедат својот мандат, туку пред се зависат од лидерите на партиите и тоа предизвикува една централизираност како на собранието, така и во односите внатре во политичките партии и нехраброст или недостигна независност кај и претениците. Тоа е главната мана, кој што да, со иницијативите за отворени листи може да се намали, меѓутоа мораме да го препопрецизираме како точно ќе се би се вовеле отворени листи. Премиерот во една неодамнешна изјава вели дека на власта сега и одговара две опции. Значи, или една изборна единица, во која неговата партија би била една од најголемите губитници, или отворени листи. А од друга страна, можеме од опозицијата да слушнеме изјави, се уште нели не се официјални, предлог за 120 изборни единици, значи секоја изборна единица да се избира по еден представник, по еден парламентарец. Како гледате ве нови опции што сега циркулираат во јавност? Предлогот со 120 изборни единици е на анахрон модел. Мнозинскиот модел предизвикува мајоризација на на представувањето на граѓаните и носи кон бипартизам и веројатно доминација на една на доминантната етничка заедница во таа изборна единица наспроти помалите, така што би се враќале кон минатото и би отвориле пак рани кои што се решава нели постепено, сепак и овој систем зрееше со тек на време и надокнади некои мани кои што ги имаше повеќе на почетокот. Отварање на предлогот од страна на владата, тоа и на примерот, тоа веројатно може да се објасни со тоа што они се отворија кон помалите етнички, помалите партии кога ја формира коалицијата, па ова сега нивно предизборно ветување сакаат да го реализираат. Да, Попович, да, истото прашање. Да, да, не само што е анахрон, односно застарен моделот, тој е некомпатибилен со Македонија. Во смисла на тоа дека, замислете се вие,
ги бирате во 120 изборни единици, победува, да кажам, тој што ќе земе најмногу гласови. Погледнете го најблиску до тоа, изборот на градоначалници во Македонија. Меѓутоа, дополнително, тој е некомпатибилен заради тоа што, еве, дури да речеме дека е прилично добар во тоа да обезбеди сила на пратеници, затоа што знаат директно колку гласови добиле, иако нели има големи негативности, што кога тие пратеници ќе отидат во влада? Во однос на отворени листи како предлог на сегашното мнозинство, не сум сигурен дека е созреана состојбата во Македонија за отворени листи, иако потребата за повторно некако да се мери силата на поединечни кандидати е важна за да се обезбеди нивната легитимитетот да го имаат наспроти лидерот. Ама повторно, тоа е дебата и за внатрешната демократија на партиите. Мислам дека е рано заради тоа што покажано е во други земји дека отворени листи се ранливи кога во земјата владае корупција и клиентелизам. Затоа што вие, ако сте, да кажам, подолу на листата, а сте богат, да кажам, кандидат-пратеник, а заради некоја, да речеме, замислена партиска демократија, сте подолу на листата, затоа што има некои луѓе што попопуларни се во партијата, повеќе работат натре, можете да ги купите, да си купите гласови. Многу полесно, затоа што директно имате лична, директно поврзана корист. И мислам дека постои опасност од враќање на купување на гласови како пораширена појава во изборниот период. И мислам дека тоа треба многу внимателно да се транзитира. Да, отворените листи се некоја цел која што треба да се стигне, меѓутоа дали во 2019 е времето да ги воведеме, тоа не сум сигурен. Кај нас видовме последниве години лидерски средби, политички договори, се тоа на некој начин зеде приоритет пред улогата на собранието во општеството. Како да избереме пратеници во државата кои што ќе им служат на своите гласачи и на граѓаните наместо на политичките лидери и на политичките партии? Мислам дека не можеме да го решиме проблемот со бирање, туку со константен притисок врз пратениците и поддршка на оние пратеници кои што покажуваат резултат, затоа што со самото заокружување ние не го решаваме проблемот. Потребно е нели да им покажеме на пратениците дека се очекува од нив да имаат своја не само гласачка функција, туку и надзорна функција и функција во раздвижување на демократските процеси. И мислам дека тука е особено важно да се каже колку всушност лидерските средби веќе не се начин на кој што ние треба да ги решаваме проблемите. Ние ги решаваме тогаш во криза, и тоа веројатно беше единствениот начин кога тоа да биде оправдано. Сега веќе се гледа дека е тоа всушност и нарушување на функцијата на собранието, меѓутоа или не баш има пишувано на оваа тема. Може да слушнеме госпоѓа Мангова, повелете. Мислам дека еден баш формален и легален начин како да се зголеми улогата на собранието и да се надомести за ова што се случува со лидерските средби е да се внесат пратениците уште порано во процесот на креирање на политики. Владата уставоправно има е таа која што ги креира законите. Од друга страна гледаме неформално на маса како политичките партии со други непартиски пратеници представници преговараат. Доколку формално во работните групи во министерствата кога се работи на предлог закони се вклучат представници од пратеници од опозицијата, ќе може да имаат формални представници опозицијските партии ги имаат формални представници во процесот и таму тие да ги представуваат нивните мислења, а не надвор од институциите. На тој начин ќе може да се сите да прифатиме дека да се намалат тие лидерски средби и тие воноинституционални средби и да се и формално да се водат низ формалните текови да се креираат политиките. Ви благодарам. Го гледавте видео подкастот на Республика.